Лагата, страв од вистината. Лош порок кај човекот е лагата. Таа секогаш е во устата на неуките. Книга Мудрост Сирахова, 20-та глава, 24-ти стих. Секоја изговорена лага е обид за бегство од вистината, од одговорноста и од последиците за стореното дело. Секој од нас во животот паднал во искушение да излаже. Можеби од срам, од страв или и од корист, но лагата само навидум нуди излез од одредена ситуација. Дури и кога добронамерно ќе се изусти лажен збор за да се заштити некој близок, се влегува во замката на добрина со краток век. Презирот ги демне сите кои често сакаат да се извлечат преку лажењето. Морално зрел и духовно свесен човек ги препознава далекусежните штети што ги носи лагата. Раздор во односите, губење на честа, но и на личното достоинство. Доблесен е само оној што постојано храбро стреми кон вистина, затоа што, колку и да е таа горчлива, сепак е лековита. Лош порок кај човекот е лагата. Таа секогаш е во устата на неуките. Книга Мудрост Сирахова, 20-та глава, 24-ти стих.